Председателот Иванов замина во Турција на глобален лидерски форум. Се враќа утре. Лидерот на СДСМ Зоран Заев го чека за да му појде во вила водно уште еднаш, во нов обид да го предомисли Иванов да му го додели мандатот ќе да уште еднаш кај него веќе следната недела да му соопштам дека гарантираме од унитарноста на државата ќе биде зачувана и унапредена. Го гарантираме суверенитетот и територијалниот интегритет на Македонија, потенцира Заев. Во меѓувреме дипломатите со засилени активности кај социјалдемократите, но и кај новиот собраниски спикер Тала Џафери, кој по во Брисел денеска се врати во Скопје. Лидерот на СДСМ Заев, придружуван од Чекирински и Спасовски, денеска се сретна со американскиот амбасадор Джес Бейли. Парламентарното мнозинство по изборот на новиот собранички председател ги превзема следните чекори согласно деловникот уставот и законите во процесот за формирање на новата реформска влада велат од СДСМ. Од партијата очекуваат Иванов сепак да го додели мандатот на Заев. На средбата заеднички било констатирано дека демократските процеси е необходно да продолжат со формирање на новата реформска влада, која што ќе обезбеди стабилност во државата и перспективи на Македонија кон НАТО и Европската Унија, а со тоа и квалитетен живот за сите граѓани на Македонија. Новата влада ќе ги спроведе потребните реформи и ќе обезбеди за сите граѓани, без разлика на политичката, етничката или каква било друга припадност, сигурна иднина во праведна и унитарна Република Македонија. Иднината на Македонија се НАТО и Европската Унија и одлучни сме да работиме на вредностите што водат кон тие интеграции. Изјави лидерот на СДСМ Зоран Заев. Себак, сите сигнали укажуваат на сменетата реторика од страна на Иванов по посетата на високиот американски представник Хојти, што за аналитичарите е сигнал дека Иванов ќе го додели мандатот на заев.